За 20% пораснаа цените на становите во Охрид. Корона пандемијата и бегството од гужва ја зголемија атрактивноста на градот и побарувачката за купување недвижнини покрај најстарото езеро во Европа и во градот чии природни убавини се заштитени од УНЕСКО. Па така, за да купите стан во централното градско јадро овој период, ќе треба да искеширате од 1100 до 1300 евра за метар квадратен, додека на останатите делови од градот цените по метар квадратен за стан во нова градба се движат од 700 до 800 евра. Со оглед на вредноста на Охрид и можностите, особено за рекреативен туризам, кој што ги нуди, следствено на тоа имаме пораст на цените. Цените, порастот се движи од 10 до 20% во зависност од локацијата, односно во централното градско подрачје и на Охридската ривиера порастот е од околу 20% и таму цените се од 1100 до 1300 евра по метар квадратен, а на останатите делови од градот порастот е околу 10%, таму цените се од 700 до 800 евра по метар квадратен. Дискутираме за стамбен простор, нова градба. Зголемена е побарувачката и за купување апартмани и куќи на периферијата на градот. Најбарани се апартманите од 30 до 40 квадрати во централното градско подрачје, но и на останатите делови од градот, во зависност од можностите на купувачите, но исто така овај период има тренд на зголемено барање за купување на куќи на периферијата на градот, односно во руралните средини, дури и во оние села кои што се буквално иселени, затоа што луѓето посакуваат да имаат куќа или да изградат куќа во место недопрена природа, ама сепак тоа да е во околината на Охрид и да уживаат во тие благодети кои што ги нуди сето тоа. За разлика од изминатите години кога во Охрид масовно се градеше, последниот период градбата на нови објекти е намалена, па самото тоа допринесува кон раст на цените. Но тоа пак дава надеж дека свеста за значењето на статусот УНЕСКО е зголемена и не се гради неконтролирано и на локации кои ќе го узурпираат природното и културното наследство.